Was ist der? Pozdrav from City... Fuck. Pozdrav from City, dečki, dobrodošli v jedan vlog, što do sega ne sum pravil vakvi vlogovi, a i ne sum ni pravil podolgo vremen vlogovi. Dobrodošli v vlogma 7. Bevme do kargoto, zjedovme mi stigna pratka, potočno časovni kračan na sestra mi, mi go poroča sakova, gi zjedov parite od jutok, mi reče sakala nešto za nova godina. Pa vikam, mislim ne za nova godina, toko si ja sakala da ja častam od parite od jutok še se, bideki ona znaje deka zarabotam. I mi pobara časovni karno, ama ja. Ja si rekov deka nemam pari i deka ke treba da čekame nekade do februari mesec, do januari, da mi pratat drugite pari. Така да јас сега го земав часовникот без вама да знаем. Ке одам, ке ја поставам камерата некаде на комодата или некаде дека шо нема она да ја гледа. И така да во овој влогмас ке ја изненадиме сестра ми со подарок. Така да се надам ке уживате во овој влогмас пред да започне, нели пред да го гледате шо и како. Обавезно заследете ме на Инстаграм. Ет Лаки Царе, уште малко ни фала до 4100, уште 50 фолловерс, така нешо. На трово обавезно заследате ме, бидејќи таму се префрлувам со стримање, на YouTube нема да стримам повеќе, ќе ви објаснам во некое народно видео зошто, тоа ќе биде утре или задутре. Искрено сум крајно изнервиран од YouTube и крајно сум незадоволен од алгоритамот и од правилата на YouTube, така да ќе ви кажам зошто се префрлувам со стримање на трово, али не целосно на трово. Значи видеата ќе се бидат нормално на YouTube и влоговите нели се тоа, геймплеј се, а лајвовите на трово. Така да заследете ме и на трово Лаки Царе. И лайкнете го обавезно влогмасов, пишете ми во следниот влогмас шо сакате да правиме усвари и коментирајте хештег Лаки Арми доколку сакате да бидете поздравени. Во ово видео поздравени ќе бидат овие двајца. Така да не одолго влекам многу, време е да се качиме горе, да видиме шо и како ќе се случи нели со сестра ми. И тоа. Едвај чекам, значи возбуден сум и јас, едвај чекам да видам како ќе се изненади за овој рачен часовник. Значи јас ќе ви го покажам после од која ќе ја изненадиме сестра ми, така да се качиваме горе. Сакава провали камерата веќе. Кога виде камерата, се утвори си и види си само. Не сакам да го снимиш. Ке ти бие блурна на фацата. Утвори. Не те снимам, ајде. Утвори си. Ајде бе, утвори. Джери. Джери. Ај погледни ми. Ај погледни ми ако ти старат. Джери, шо е тоа, Джери? Шо е тоа, Джери? Джери? Шо е тоа? Значи, дечки, тоа е саато, че сестра ми сакше да ја го купна. Јас са как да го чувам за нова година да ја го дадам, ама викам ајде. Нека е за сега. Чеки, стој мора да убацме блиц. Е, така. И калъскева от диаманти да не е. Значи нема да се правам як, нити па да се правам слаб. Значи ето ќе кажа некој мале, колко скъп, колко ефтин, как и дай 700 нара, значи буквално чим сестра ми говоря, са не е битна цента, заврти малце. Значи може да взем, нели? Буквално искрено много маре се мене саатот. Ако ме питате и е много добър. Искрено много добър саат, чим е маре се. Така да ке ви ми сестра ми шо ќе кажа, шо имаш да изявиш? Супер, шо? Джери, шо треба? Да, шо треба?
Така е. Джери, значи порасна, не е толков малече, как шо мислите вие, видейте околко магаре. Дека ке оди, Джери, ти са мочка ли? Айде. Ел тук, ел. Айде. Айде, Джери. Айде. Айде. Айде, Джери. Ози, ози вон, айде. Яй го, она си знае право, шо треба и дек треба. Значи гледаш колко е паметна. Ни са серо внутри, ни са моче, значи много е паметна. Право си знаеш шо и дека треба. Така да, дечки, сестра ми, а видя камерата, не можехме да направим као, знаеш, изненадуване, али все пак пак беше добър подарък за нея и Сареса, заради тоа шо она си го нарача само и аз бех дължен да ѝ го купам. Така да, извинете, шо е така малце краток во влогмас. Първ, али, пишайте ми как ще ви кажах в коментари, що сакате в следният влогмас да се дешави и що сакате да правиме. Када тоя е това за това видео, доколко ви се допадна, ставате лайк, коментирайте и субскрайбнете се за по-бързо да стигнем до 8500 субскрайбери. За следите ме на трова по-бързо да стигнем до 100 фолуърс, бидейки век имам 60. И очекувайте утре или задутре ново видео, защо с стримане се префърлам на трова. Тоя е това, се гледам в едно видео, не знам кога ке ви има. Поздрав!